Кондиторскиот бренд на истокот Винчини веќе е присутен и на пазарот на Јужна Кореја. Јужна Кореја е последната земја на светската извозна мапа на Мак Прогрес виница, кој во моментов своите препознатливи брендови ги пласира во преку 55 држави во светот. Со денешниот амбиент на раст и развој на бизнисот, како и променливоста на пазарните услови, или ќе одберете да се развивате, да растете и да одите напред освојувајќи нови пазари, или ќе се движите наназад. Мак Прогрес од секогаш се храбрувал на чекор и остварува деловни предизвици кои возбудуваат и нудат пласман на пазари со економски текови сосема различни од локалните. Изјавија од извозниот сектор на Мак Прогрес виница. Мак Прогрес повторно го потврдува својот епитет на едно од најголемите прехранбени индустрии во Република Македонија, на иновативна компанија која ги следи потребите на потрошувачите и која создава високо конкурентни брендови кои можат да се носат со останатите на конкурентните светски пазари. Овој успех се должи благодарение на квалитетот и прифатливите цени на производите и секако на развојната стратегија на компанијата да оствари диверзифициран пласман во што поголем број на земји.